Добар ден и добро дојдовте во најновото издание на Црвена линија. Илана и Гоце ве дружат и денеска од 16 и 19, па се до 17:30. Да, тука ќе бидеме и денеска да разговараме со вас, да отвориме една и тоа како интересна и мощна актуелна тема, тема која ја засека, се разбира, не ја кажувам, која ја засека постојано Македонија, но и постојано е присутна во европски и светски рамки. Вака, значи јас имам да ти дадам. Повели? Што е тоа? 200 евра, зими ги. За да ме смениш да си одам од емисија, може? Само 200? Само. Не, прифатиш? Не, фала. Не сум корумпиран, не е корумпиран, нема мито, нема ништо, така треба колега. Како и да е, ова беше некако и најава за онаа тема која што ќе говориме денеска, станува збор за колку и дали може да се искорени корупцијата во Македонија и дали може би вие сте била дел од една таква корупција, односно дали сте примиле или пак сте понудиле мито некому. Да. Дали некогаш сте се нашле во одредена ситуација, во одредено искушение, би рекол, за да решите одреден проблем или пак одредена состојба, при тоа да понудите мито или пак да ви биде понудено мито, а при тоа да прифатите или пак со сето тоа да станете дел од оној коруптивен систем кој што и тоа како е актуелен. Апсолутно. Тоа ќе биде воедно и нашата главна тема, меѓутоа пред да преидеме на главната тема, се разбира ќе одиме со цветовите на денот и сите оние пропратни моменти кои што се секогаш дел од Црвената линија. Бидете со нас. Да, еве сме назад во студиото. Вие сте на Тилма телевизија 16 часот и 21 минута. Се дружиме се до 17 часот и 30 минути. Денеска во живо ќе ги слушнеме сите ваши коментари во однос на тоа дали има и постои мито во Македонија, колку вие може би сте дел од сте биле дел од една таква корупција, дали може би вие сте понудила или пак некој друг ви понудил вас. Како и да е, доколку само момент, не можам да го отворам фолдерот овде со твитовите на денот, но доколку ги немаме твитовите за почеток, тогаш само да најавиме дека оваа тема ја имаме и на нашата Facebook страница. Гоце, мислам дека веќе имаме коментари на истата. Да, имаме, темата е поставена, дали како може да се искорени корупцијата, ви побарале или пак дали сте платиле мито. Тоа е темата на која ги очекуваме вашите телефонски јавувања, се разбира, и заеднички да зборуваме, да коментираме и да си го кажете вашето искуство. Впрочем, да го кажете и вашето видување за тоа дали и колку македонското општество е корумптивно, во македонското општество владее корупцијата и митото, дали на кој начин, дали постојат одредени законски регулативи или пак речиси во секоја институција те забележале, верувам дека постои пријави мито или корупција. Меѓутоа, од друга страна, мислам дека се многу ретки луѓето и индивидуите кои го користат тој телефонски број, дека се јавуваат да пријават мито или корупција, и мислам дека ете, потребно е целокупно вклучување на секоја индивидуа, на секој граѓанин во секојдневното живење, во целокупниот процес на општествено функционирање, се со цел борбата против корупцијата да биде од секаде, од секоја локација и на секое место. Бидејќи само така, сите заедно можеме и мораме да се вклучиме во борбата против корупцијата. На нашата Facebook страница Црвена линија, се разбира, споменав, поставена е темата. Ве очекуваме и тамо да ги слушнеме вашите коментари, вашите видувања на оваа тема. Се разбира, ве очекуваме и да ни се јавите и на телефонскиот број 30 76 677, да се вклучите и да си поправиме муабет некаде до 17 часот и 30 минути. Ќе бидеме тука, отворени, секојдневно, само за вас, да дебатираме на актуелни и горливи теми, се со цел подобрување на целокупното обществено живење, се разбира, и да решиме одредени дискутабилни процеси или пак нешто што, се разбира, сите ние треба да се бориме против одредени нешта. Како ова, колега, го кажавте, го сручивте,
Навистина како што треба. Special selection. Апсолутно. Имаме многу, односно повеќе коментари и на нашиот Twitter акаунт. Ајде прво да видиме што е вратено на Facebook. Статусот вели Никола Бинов. Коруптивните ликови најпрво осознаваат која е твојата потреба од нив, потоа осознаваат колку вредиш, потоа осознаваат колку ти значи решението на проблемот и те уништуваат додека можат. Потоа те тужат, па те судат и на крај сваќаш дека нема крај. Тоа е коментарот на Никола Бинов. И да видиме, бидејќи имаме веќе гледачна линија, ќе го вклучиме веднаш првиот. Добар ден. Добар ден. Повелате во програма сте. Добар ден, убав ден. И на вас исто. Ова тема околу корупцијата ни е главна тема, мислам, сите овие 20-30 години колку се во транзиција. И мислам, не се одветна ти беше понудата фрма Гоце. Многу малку му понуди. Малку му понуди. Викам, ајде некако сам да ја водиш емисијата, да си одам јас дома, не ме пушти, не го прифати митото и тоа е тоа. Ај понуди му милион евра да видиш дали нема да си одам. Секој има своја цена, нели? Да, значи има своја цена. Така е, повелете. Значи, а откаде повелија, знаете мојата цена? Јас, па добре, 7000 евра, може ли? Се шегуваме, да. Не, мито го нема кај мене. Отиде по риба. Не. Мито го нема. Да. Добро, другар ти мито ако го нема, добро, тоа е друга работа, ама. Ама корупција е тука некаде. Другарка му. Е тука некаде, затоа, знаете. Да, да се некој друго работно место за 7000. Да се пошалиме малку, да, на почетокот на емисијата. Да, да повелете кој е вашиот став. Се однесува митот и корупцијата во нашата држава, можете да видите на секое место. Погледнете низ градот, погледнете низ околината, погледнете што се купува, погледнете како функционираат системите, видите митот. Каде постои? Значи, постои во тендерскава документација, тендер. Тендерите се измислени за мито. Имате три понуди, ќе се договорат три страни, ќе понудат цена која што е повисока од цената која што е редовна во продавниците или во трговската мрежа. Добро. Така да, сето тоа е во функција на таа криминална спрега, мито, корупција и така натака. Видете ги плановите на градовите, како се изменети урбанистичките планови. Вие може да купите план, сега да ви изменат деталниот урбанистички план на Скопје, на општина, било каде да нарачате, за еден важи, за еден не важи. Не, обичен граѓанин нека бари промена на детален урбанистички план, значи нема да помине. Но понудите пари, понудите инвестиција на тоа место, каде што има интерес и општината и другите од општината, вие ќе го добиете тој план. Ќе се направи измена на детален урбанистички план, ќе се измени направи и вие ќе ја видите во дебар мало целата корупција на тоа општество, на тој систем, кој што со години трае, разбирате. Кажете ми само, еве, дали вие лично сте биле дел од тоа, дали вие лично може би сте дале мито некому, или пак сте биле сведок на некој вас да ви даде мито? Видете, нема човек кој што на некој начин не го плати тоа. Начинот на кој што ќе го платите и направите тоа е различно, нели? Можете да го направите со директно со пари, може да го направите директно со контраусуга, услуга и така натака. Добра. Така да нашиот систем така функционира, ја не верувам дека некоја работа која што ви е многу побитна, сега имате и во тој дел награда од граници, например, мито, кој ќе не се смета за мито од 100 евра, кој ќе дадете подарок или така натака, не се смета за мито. Но има работи кои што се многу повеќе од тоа. И има начини на кои што можете да го наградите човек на различни начини. Не мора да го дадете, дајте му одбор. Точно, точно се сложувам. Кажете ми само, постои ли според вас никакво начин како да се избориме со тоа? Па видете, тоа како се избори во сите држави постои таа корупција. Не дека не постои таа корупција. Јас имам син во Америка, каде што исто така постои корупција. Верувам. Само не на такво ниво како што е овде. Малку пософистицирана, да речеме. Да, пософистицирана и за поголеми суми пари или пријателство, различни врски, така на така. Добро. Но кај нас, например, Митеран како ја решил корупцијата во својата држава, Франција исто имала голема корупција за времето. Јас сум читал дека Митеран ги собрал сите министри и рекол, знаете што, напишете си ја вашата плата на во плик и да ставите ми ја на мене. Но ако нешто направите за време на вашиот мандат надвор од законот,
кривично ќе одговарате со толку години затвор, со тоа тоа ќе целиот тимот ќе ви се одземе и така натака. Корупцијата се намалила за 30% одма у старт во Франција. И напишале плата колку ме 30.000 франци. Другиот 20.000 у тајност. Корупцијата се намалила, ама потпишале и дека ќе лежат затвор за одговорност за таа работа. Цената на која што се цениле, се осерпенат, се многу слабо платени и суди, и доктори, и сето тоа лежи на корупција, затоа што се... Таму и потекнува практично, да, од нискиот стандард, за разлика. Вие колку имате плата, па сега гостер ми вика за 200 евра, па за 200 евра не може да купите, ама за 5000 евра, за 2000 евра, ќе се смери. Ќе пробам некогаш друг со малку поголема сума. Вака на сала, дајмо некој поише парички, така да видиш колку. Ви благодарам многу што се јавите. Толку имаше сега во джеп. Да. Да ги има и тие. Лесно ќе беше. Ти беше направи. Како и да. Шала на страна, одиме понатаму со следниот гледач, кој што го имаме на линија. Гуца, ти го препуштам. Тебе повели. Добар ден. Добар ден, кој е со нас? Доколку немаме гледач, само да го прочитам и следниот коментар на Facebook статусот. Вели, Васко, штом премиер ти е аболициран криминалец, а председател на собрание бивш терорист, јасно е докаде сме со корупцијата. Треба два пратенички циклуси да поминат со нови луѓе, па да може да сметаме на некакво искоренување. Тоа е ставот на извесен Васко. Инаку, поранешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева нема да дава исказ пред обвинителката Вилма Рускоска за истрагата Рекет, односно одлучила да се брани со молчење. Јанева ќе го искористи правото да не дава исказ во оваа фаза на постапката, изјави меѓу другото адвокатката Ирена Фрчковска. Јанева и незините адвокати имаат рок од уште два дена до обвинителството да предложат свои докази и сведоци, но адвокатката Фрчковска вели дека и тоа право ќе го искористат понатаму во целокупната постапка. Добар ден за следниот гледач. Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Ме слушате? Одлично. Видите, прошла година без сопринос со враќање без на линија сум? Да, во програма, повелете. Прошла година без сопринос со враќање на полиција, на пат во која ми рече дека сум претекнувал моторно возило, јас со моја лесна кола, не знам, со голф, претекнував едно танче од тон и пол. Меѓутоа, ми рече дека треба да бидам казнат, на местото кај што беше претекнувањето, е дозволено претекнување на теретно возило, на теретно. Јас реков, за мене дозволено да се претекнува. Ми вика полицајца, вика, не забранат за сите. Како бе за сите? Ја има 75 години, од 1971 година возам моторно возило, не знам, и знам профисите веќе во ред како што треба. Не вика, ќе бидеш казна 300 евра. Како бе 300 евра? Многу се. Ако ја платеш за 8 дена, ќе бидеш казна за 150 евра. Меѓутоа, ја отидов во банка, најдов од пријатели, пријатели нема помене толку пари, и платив тие пари од 150 евра. Меѓутоа, после тоа што беше уплатницата, некако не ја предадов во полиција без збунет, одговарав командирот, не е ту, кажавам таму. После доведев покана од на суд да бидам осуден за дека претходно сум добил покана. Јас, меѓутоа, не бев дома, сум заминал некаде, пошто сум сам дома. И овај отов таму на судот вика без мое присуство мене ме казнува за 300 евра. Викам, еве ја имам платено, што е? И друго да ви кажам, на мојата пријавница, кај што ја пишуше полицајецот, постоја дека сум претекнувал автобус со регистарски број, кој го нема регистарскиот број, не постоја никако кај мене, а кај судијата е напишано, ми га не судијава, што се овие дополни измени на законов амандмани, овете, е, вика, дај ми 1000 динари, ќе свршиме работа. Како ете да дај 1000 динари, што сега? Ја ќе плати 150 евра, се уште 1000 динари. И така, значи, корупцијата била одамна и е, и ќе се биде. И вие дадовте ли 1000 динари? 450 години, разве? И тоа по туска Господине, руше тоа ќе се биде. Дали се слушаме? Молим? Дали се слушаме? Дали вие дадовте 1000 денари што ви беа побарани? Не и дадов. Не и дадов затоа што немав.
А, ама димавте ке се вклучавте? Не, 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 не идало. Не идало. А зошто ди немаше потреба, не, извините. Немаше потреба. А зошто не го пријавивте тој случај дека ви бараа пари? Пошто ќе свршиме господ судија. И судијата. Ама не, чекајте, зошто не пријавивте дека ви бараат пари? Пријавив кому за пријава не е. Без како командира ми ка мене, командира збраше, Симриќа се стршили, платили господине, завршена работа. А ве не се работат командире за платјање. Ако тебе да ти дадам уже 3000 евра, ме разна, не знам. Добро, ви благодарам за јавувањето. Океј, ја слушнавме вашата приказна. Да, тоа се тие може би моменти на искушение, кога човекете од немајкаде некогаш, што се вели, доаѓа во ситуација и ете, доаѓа во ситуација за корумптивна активност, па некогаш и до нас каже, дали ќе одлучиме и, дали да не. Првиот гледач што се јави, дека сите некогаш на овој или на овој начин сме се нашле во некоја таква ситуација, без оглед на тоа во каква форма било тоа, дали било нели во форма на пари, дали било како услуга, како контрауслуга и така натаму, сите некогаш сме се пронашле во таква ситуација. Но, продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, убав ден. Повелете. Благодарам. Па вака, ја ми се чини дека не постои човек кој не дал мито, значи кој не покушал да подкупи некого, значи и оној што е подкупен да не побара подкуп. Ми се чини дека ние сме болна нација каде што сакаме да ги завршиме сите работи на многу полесен начин ако може. Е, сега зависи од делото и зависи од, значи, кој ќе го погледнеме човекот, која моќ ја има и толку ќе му побараме да плати. Но да, најинтересно е тоа како да се искорени тоа мито, да го нема. Меѓутоа, како, имате ли вие некаква идеја? Да се постигне таа цел, треба да се промениме, значи, да станеме толку совесни, да, значи, да не посегнуваме по туѓото и да не даваме, значи, сами ние да не даваме мито. И едно кафе негде како го понудиме, и тоа е мито. Не е многу, 100 денара е едно кафе да речеме. Меѓутоа, и тоа е мито. Сами ги отвараме тие порти, а после ни е тешко кога ќе ни побараат многу повеќе од оно што ние го нудиме. Значи во старт со едно кафе, ама после кога ќе отидеме на некоја си поголема, значи операција на генерација. И Елена се обиде со 200 евра да ме купи, да биде, да бидам сам на емисија, ама не ќе мочи. Да, доколку го гледавте, шала беше тоа, доколку го гледавте почетокот на емисијата, му понудив на Гоце 200 евра да ме замени денеска на емисија, но не ги прифати. Шала требаше да биде тоа, господине, добро. Оправдаме што не ги прифати Гоце, затоа што сепак тоа е, кај вас вие сте во јавен сервис, така, каде што така. Да јавно се кажува и ќе биде, има големи последици. Да, ви благодарам, да, ви благодарам во секој случај многу. Ете, некогаш и овие вакви црни теми сакаме да ги забибериме со малку од нашата шала, односно шега. Ке продолжиме понатаму со првиот блок на реклами, па се враќаме веднаш во студиото. Перцепцијата за корупција повторно ја закова Македонија на европското дно. Македонија е повторно поблиску до светското дно, отколку до врвот во однос на перцепцијата за корупција во земјата. Новиот извештај на Transparency International ја открива и врската меѓу корупцијата и демократијата. Да, вие сте со најновата црвена линија. Денеска темата е поврзана со корупцијата и тоа дали и колку сме коруптивно општество, дали некогаш сте биле во одредено искушение да ви биде побарано мито или пак дали вие сте биле вклучени во одредена коруптивна активност. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, господине. Од Неготино Марија на телефон. Поздрав, Марија. Мило ми е, Гоце тука. Како сте денеска? Па убаво да речеме, еве денеска. Само ме мачи еден проблем што не можеме да го решиме. А чувствуваме дека митото тука е, се појавува така бескрупулозно, така
neizrežirano kako što treba. Kade, vo Negotino? Taka, vo Negotino. Uh-huh. Evaka, gospodine, Goce bi beše imeto, tako? Goce, može so Goce direktno, da, ne mora gospodine. Dobro, dobro. Evo evaka. Na rekata Vardar, odmah vo blizina na mojata farma, imam farma so kozi. Dobro. To je na 2 km ispod crkovniot, ovo je manastirskiot kompleks Sveti Đorđije, vo Negotino. Tuka na ova reka Vardar našava, македонскава, најголемава, се врши такво големо искупување на песок. Тоа е, значи, силување на реката Вардар. Бескрупулозно искупување на песок. Дење, ноќе, сабота, недела, празник, делник. Е сега. Кој копа? Се, па не знаеме кој копа, да знаеме. Сигурно ќе имаше ефект. Ќе да што дойдеме има? До Јани Макрадули и така некако да ја завршиме работата. Има багери и камиони? Он е по екологија и живот не, на дали средина. Има багери? Така. Кој, со што се копа? Со багери? Има камиони? Со багери се товарат камиони, ја го имам сликано, сето тоа. Mm-hmm. И му кажавме на господинот, што е одговорен или како да кажам компетентен во општинското собрание запослен, кој што е компетентен по екологија и животна средина и просторно планирање. И сега одговорот од него ни беше видете па човекот тоа си е негов простор, он може што сака да си прави. И сега ако зборуваме за мито, тогаш овој човек е 100% подмитен. А ако зборуваме за корупција, тогаш ова што се работи во Македонија, ваквите овие несакани работи кои што ја уништуваат природата и прават од најубавата природа, прават да се ние плашиме од незината закана. Затоа што тоа е комплекс кој што ми е фармата, тоа е зеленило, тоа е убавина, тоа се дрвја. А замислете, оваа година почна дрвјата да се сушат, затоа што од големото копање на господинот, не знам кој е газдата на тоа, ама сигурно е некој од власта, затоа што има голем и дебел грб, никој ништо не му може, се сушат дрвјата затоа што големото корито на реката Вардар падна за едно десетина метри надоле. И нема добро шанса да се тие дрвја и тоа зеленило да обстанат. Знаете ли дека ова е неочекуване која, ај да не речам многу груб збор, е еколошка катастрофа? Ви благодарам, да, ја слушнавме вашата, го слушнавме вашето излагање во поглед на она за што изборувате. И веќе се потрудиме да го стражиме случајот, да дознаеме и зашто се зашто работи, избор, кои така врши искупувања на песокот Вардар во Некотино, па ќе информираме. Особено ако нема соодветна дозвола за такво да действување. Одиме понатаму со следниот гледач. Добар ден. Ало? Да, повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден. Се слушаме? Се слушаме, повелете. Да прашувате дали во Македонија има мито и корупција, тоа исто како да прашувате дали сонцето изгрева. Добро. Има, значи, мито и корупција. Сега работата е, постои ли некаков начин да ја искорениме и колку вие сте биле дел од некое такво действување? Видете, значи, постои начин да искорениме корупцијата. Меѓутоа, тоа се ригорозни начини. Ригорозни санкции. Знаете што прават во Кина? Што? Која е милиарда и пол. Па имат 5000 екзекуции јавни во годината, на стадион, на корумпирани и не знам какви таму, во главном државни службеници. Тоа кај нас нема да се случи, меѓутоа казните мора да бидат ригорозни. Так. Ја имам впечаток дека 75% од нашава администрација, која работи за 24.000 денара, не знам колку е просечна плата, тоа е у суштина просечна плата на администрацијата, во текот на нивниот работен век цело време се обидуваат само да смислат како да заработат некој динар плюс. Добро. Ја лично не сум дал пари. Пари не, меѓутоа сум частел ручеци, вечери. Тоа ви дојде на исто.
Како да ви кажам, значи тоа е. И тоа може да се свати како еден вид на. Па е, еве јас велам дека е, значи сум за да се заблагодарам за нешто што ми следува, сум ги носел тие луѓе и сум седел со саат и со нив колку ми било пријатно, јас и знам. Тоа е друго прашање, така е. Така. Сега вие еве земете за пример специјалната јавна обвинителка, значи. Добро. Кој таа уби надешта дека оваа држава нешто ќе се смени кај нас. Барем ја така го доживеав тоа. Добро. Да имате такви привилегии, такви пари, 4000 евра, не знам колку таму, плата легално, и да подлегнете, да ви е малку тоа, мислам, како ви е тоа, како да го разберете тоа? Да, некако разочарувачки делува на буквално на целата нација, верувам. Значи, етика и естетика се учи во градинка, госпожа. Така. Моралот и честа во фамилијата, ние многу имаме потфрлено и во односот на воспитувањето на децата, и во школството, и во се. Ја имам впечаток дека овие што се борат за власт кај нас, колку е кај нас? 3 милиарди и 700 буџетот ми се чини годинава. Добре. Дека борбата е да се дојде на власт, мислам дека околу 2,5 милиарди, 2,800 се расходите, не знам што. Една милиарда оди завршува во приватни джепови годишно во Македонија. Така. Тоа се проценките и од Светска банка и од не знам кој. Значи... Борбата е за тоа, не е борбата да се унапреди државата, не е борбата да живееме подобро и затоа сме таму кај што сме. Туку кој повеќе пари да направи и кој повеќе пари да украде? Па тоа е целта, да се дојде на власт за да може да се манипулира и да се земе незаслужено и незаработено. Од тендери, од набавки, од не знам уцени, па ги слушнавме телефонските овие бомби и така натаму. Мислам, што да ви кажам? Така, така. Ми се лоши од тоа, меѓутоа тоа е тоа. Постои начин тоа да се искорени и веројатно некој ден ако не биде ќе мора да го искорениме, пошто вака нема да оди. Не можеме напред дефинитивно. Али во секој случај да, ви благодарам на тоа што се јавивте, на тоа што си го кажавте вашиот став, само ќе ве замолиме да бидете малку пократки, бидејќи на вистина има голем број на гледачи кои што сакаат да се вклучат во денешната емисија. Да, инаку да потсетиме дека поводот или пак причината поради која оваа тема ја ставивме денеска во црвена линија е почнувањето на кампањата на антикорупцијската комисија која го носи насловот со ум до антикорупцијски бум. Инаку еве да се зајакне свеста дека никому ништо не должите, како и на носителите на јавни функции дека никој ништо не им должи, рече председателката на Државната комисија за спречување на корупција Билјана Ивановска на отворањето на тридневната работилница за изготвување национална стратегија за спречување на корупцијата. Таа рече дека комисијата почнува кампања за намалување на корупцијата и тоа под слоганот кој веќе го споменав со ум до антикорупцијски бум. Денес ќе бараме решенија за намалување на корупцијата, трговијата со влијанија кои ги има во нашето општество, а тие решенија потоа ќе се преточат во 5-годишна национална стратегија. Како дел од ова, еве, би рекол, кампања се вклучи и почитуваниот професор доктор Методи Чепреганов, кој рече дека коруптивното однесување во општеството е резултат на менталитетот на нашиот народ и дека е потребна екологија на духот и совест која е врв на човечката интелигенција. Одлично строчено од професорот Чепреганов. Добар ден и јубав ден му посакувам и наследниот гледач. Добар ден, кој ни се јавува? Добар ден, повелете. Време за ручек, некој руча тамо слушаме во позадина. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Во програма сме? Во програма. Дали се слушаме? Тонот на... Добро, доколку не се слушаме, мислам дека, еве, конечно ги добивме и твитовите. Можеме да ги погледнеме малку и да разбиеме во однос на телефонските јавувања. Иако се разбира, после твитовите, виднаш ќе ве вклучиме повторно. Дали може режија? Ете така, ова е првиот твит на председателот Стево Пендаровски. Вели, секој млад човек треба да има шанса да успее тука дома. И затоа на нас е да им овозможиме поддршка, да им дадеме можност за реализација на нивните идеи. Од денеска, Млади Хаб, канцеларија на председателот е ваш простор.
Ето, гледате дека младите ќе можат да креираат и да функционираат во некој простор во председателските канцеларии. Одиме понатаму. Има ли пилот во авионот? Прашање на Денот. Одличен твит. Продолжуваме понатаму. Знаете дека актуелни беа твитовите кои што со авионите и оние твитови со пилотите, но одиме ние со твитот на Шемса, односно Бриони Бре. Скопје е депонија. Скопје е град на сметот, сивилото, загаденоста. Сето тоа благодарение на неспособните и квази душегрижници, кои што го водат градот. Ги нема ниту загрижените паркобрани и екологисти да урлаат «Скопјенце, што ми ти направија?». Изгледа ми за вакво никакво Скопјенце се бореа. Тоа е еден од твитовите. Продолжуваме понатаму со твитот на Mind Blumper. Вели, Нов Зеланд е пример за однос кон малцинствата. Маорите, таму се помалку од 10%, но имаат државни телевизиски и радиостаници. Сите државни написи се двојазични, без оглед каде. Добиваат платен факултет, државен или приватен, загарантирани места во парламентот и никој жив не се потресува. Добро, да видиме дали имаме уште твитови. Само момент, одиме понатаму. Вели Јовановски. Само момент да ми се отвори. Ке ги чувале контейнерите. Бога ми и да си легнете на спиење у нив. Нормално дека ќе се уништат и запалат кога се ефтини, пластични и кршливи. Наместо да набават метални, ама не. Поефтино да се помине, па народот да е крив после тоа. Добро. И одиме со следниот, може би и последен твит за денеска, само да проверам. Еве го твитот, му истекла картичката. И тоа е воедно и последниот твит за денеска, но одиме понатаму со телефонските линии, односно со 307-6677, да видиме кој е оној следен што ни се јавува. Добар ден! Добар ден, дали сум јас во програма? Сте во програма, повелете. Иако почекавме 2-3 пати, но поради темата, ајде да кажеме и ние нешто интересно. Повелете. Гледате, не викаме да кажеме паметно, викаме интересно. Интересно, зашто? Ајде. Затоа што и вие, како што ја водите, викате во секоја неволја, ајде да направиме интересно. Така е. Е, сега, дали ние некојаш сме се запрашали дали сакаме да живееме интересно или паметно и одговорно? Добро. Е, тука е моментот. Кој што на нас како народ, како нација, како независно која е вера и како да е, не прави дека цело време сакаме на нас да ни биде повеќе интересно отколку одговорно. Добро. И кога ќе видите, интересно ни е и да касним, интересно ни е да не правиме некои работи, после тоа интересно ни е и кога треба да дадеме мито. Зошто? Затоа што мислиме дека така требало. Уствари така ни кажали старите, абе треба да даеш за да помине. Уствари ние самите свесни ли сме што правиме за тоа да не биде интересно? Така, ајде да... Форма. Тоа е смислата и на самата кампања, по се изгледа, нека биде ум за бум, не ти знам како ја предвидели, иако имам 2-3 представки дадено, и се знам и со некои предходни од антикорупцијски и се... Со ум не викам дека не треба да постојат. Бум. Треба да постојат, но има една голема... Како се вика тоа, дали на погрешен колосек сме се поставили од почетокот? А кај нас требаше да има одговорност уште со почетокот на државотворност. А не тогаш, ајде све на ура, на ура, на ура, и на крај една партија дојде, друга партија, едни избори, други избори, па самите избори нас не беа со мито и корупција. Па се смеевме, нели, дека за Вреќа, брашно, за ова зона, па тоа е поголемо мито, тоа има ли? Така е. Демократската работа... Имате ли решение, господине? Имаме решение. Имате ли некаква идеја? Какво? Имаме. Какво? Еве, да ве прашам вас. Дали вие сте примили некош или дали ви било понудено мито? Не е важно. Да или не. На друг, на трет, на четврт. Не да правиме ние комисија од политичари кои што ќе се борат против митото, а искрено кажено нема ни еден, дај сега не се докажени, дека не поминал преку тоа. Јас лично немам поминато преку мито. Не дај Боже да ви кажам колку пати сум бил во факултет, на друго, на трето, четврто. И викам, зошто бе на мене никој не ми побарува мито? Дали сте свесни дека разговарате, затоа што прашува некои гледачи, дали имало... Има луѓе кои што нема допир со мито. Добро.
такви да се најдат тесет. Гледате дека некои луѓе сметаат дека и частењето на ручек, и частењето на кафе, или давањето на бомбонера, или небитно. Нивен проблем е тоа. Тоа дека мито исто така се смета за мито. Не се смета тоа, мито се знае што е нешто што требал да направи, а ти го прави ако ти побара противредност. Добре. Частењето ручек, не, мислам, не ручек, сега да не збориме за 2-3 денари. Кафе или што се вика локум, тоа си е традиционално на нас останато. Ако сте имале стари роковници, од позади пишуваше што се остава ако некој од вас има поима што зборам. Позади пишуваше што се остава за бакшиш. Значи, тоа е најнормално во секоја држава која што е, да кажеме, во овој средниот регион, не во западните, а дури и таму има. А да не ви кажам за тие што се викаат пликоа за насмевка, ако тие се скроз друг тип на. Али митото се знае што е. Нешто што требал да направи, а он на вас ви побарал против вредност. Така. Добро, ви благодарам, господине, што така, се јавите. Само да ви кажам дека треба да се направи само ова. Комисија од луѓе кои што немаат допир со мито, и тие да добијат лиценца од државата и они да ги разгледуваат случаите. Значи, тие ќе бидат луѓе кои што се имуни на мито. Так. А постојат, најмалце 10 во Македонија постојат. Само што, јас се извинувам, ќе треба да ги закачиме сите, и политичарите, и професорите, сите, и така е, секој што е подлегнат на мито. И на комисија. Има такви луѓе и треба да веруваме во тоа. Ви благодарам што се јавивте. Одиме понатаму со следниот гледач. Ти, Елена, колку пати кафе ме частела ти, да не си сакала да ме подмитиш? Те подмитувам. У, Боже. Со кафе. Ти како ти денеска ме подмити со кафе, например. Кратко еспресо. Така е. Добар ден. Добар ден, кој е со нас? Уште еднаш само да подсетам дека еве антикорупцијска почна со кампања насловена како со ум до антикорупцијски бум. Тоа е слоганот на новата кампања да се зајакне свеста дека никому ништо не должите, како и на носителите на јавни функции дека никој ништо не им должи, рече председателката на Државната комисија за спречување на корупцијата Билјана Ивановска. Меѓу другото напомена дека денес имаме решенија за намалување на корупцијата, трговијата со влијанија кои ги има во нашето општество, а тие решенија потоа се преточат во 5-годишна национална стратегија. Професорот Чепреганов, меѓу другото, нагласи дека коруптивното однесување во општеството е резултат на менталитетот на нашиот народ и дека е потребна екологија на духот и совест која е врв на човековата интелигенција. Дали имаме на линија гледач? Добар ден. Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Јас сум Васил Клепов од Костурино, Струмичко. Поздрав за Струмичко, Костурино. Благодарам. Е, сега да ви кажам баш тоа интересантно нешто, што го имате на тема. Бев во Сранц сега скоро 30 години. Добро. До ден денеска, сега сум повратник од дамна вече, не знам што значи мито. Никој пат не сум пробал да понудам нешто или нешто да земам. Зашто ли? Меѓу 70 и 80 година, да го чуват тоа слушате към наши, имаше во Весник, во Блик, во Германија, не, во Германија, кој имаше, да, Блик, кој не имаше. И вика, меѓу холандската граница и германската, за едно чоколадо суспендиран граничаро шоа за мал от шофар некој. Е, па добро, да, така треба. Па, тоа, и тоа малко интересантно. Ние се чудаме, а тука кај нас, јас кој е минав граница одно време, картон му дај со поклон, за да не ти гледа во багажнико, он си го носа под мишка и носи го таму, кај сарете. Да не било мало чоколадо. Негова држава, негова граница, негова се. Гајля немат. Да. И па добро, да, тоа е спореба во делот за функционирање, се разбира, за борбата против корупцијата во одредени земји, таа е на беспрекорно високо ниво. Секаде, и во тие земји каде што е на беспрекорно добро ниво, и таму се случува да има одредени коруптивни активности, но се разбира, тие се бескрајно на маргините на общественото живење, не се во секојдневниот начин на функционирање, за жал, еве, во одредени земји, меѓу кои во нашата е доста присутно, но, еве, луѓето се борат, има кампања, има активности, само да веруваме дека ќе се подигне, да, и свеста воопшто на граѓаните кои што сакаат да го направат тоа. Имаме коментари на Facebook страницата, еве, Слободанка вели, мене ми се случи пред околу
40 години, на педијатар. Сакав да ја почестам нешто за незиниот труд околу мене и моето бебе. Испакував албум. Таа не знаеше што има внатре, можеше марки да има, ама докторката ми рече дека ако не си го земам тоа што го носам, нема да ми го лечи детето. Жена, доктор за восхит. Е, кога сите би биле такви. Меѓутоа, да не заборавиме дека ова се случувало пред 40 години и многу нешта од тогаш нава му се сменети. Винг Чун то вели... Слободанка не врати малку назад. Да. Винг Чун вели може ако се воведе закон како во Емиратите. Со која рака крадеш, сечи рака. Тој филм без мито и корупција, јас не го гледам. Ете така, тоа се коментарите на Facebook страницата, но доколку имаме гледач на линија, ќе го вклучиме и него. Добар ден! Ало? Да, повелете во програма сте. Добар ден! Добар ден! Поздрав до емисијата, баш ми се ден и со емисијата, јас ја имам од Штип. Благодарам, поздрав до вас и до Штипјани. Ало? Само телевизорот да го исклучиме за да се слушаме во слушалка, може? Да. Ајде, фала ви много. На малење. Видите, јас пред години и пол син ми лежеше во болница тука, уште. Ама толку беше задоволен, толку беше заземан, никако и за секој пациент може да е тоа, али јас мислеше дека посебно за мене, добро, за мојот син ми. И меѓу тоа, која требаше да испадне син ми од болница, тај ден, одам на докторката, некем да ја минувам, фала и много, значи, и така треба да бидат да постапуваат со сите, mm-hmm, што. Јас сум благодарна. А од друга страна, како понижена се осети, јасно. И сега взимам малку нешто, ете сега, не е битно колку е било, што е било сега, да не минувам дали бомбонера било или нешто било, што како. Нешто ситно, так, добро. Од благодарност, значи, стварно беше син ми од смртта го врна. Фала и ногу, нека биде ми поздравена, иако анонимна е. Добро. И сето тоа. Од благодарност и одам сега, че тропам на вратце и она ме отвара. Докторке, фала многу на што стварно, значи, од смртта го врнате син ми. Јас сум благодарна на ногу. Изволте и стага се. Не, вик, трни се. Не сака да приеми, добро. Тоа ми е работа на мене. Ама, доктор, ке ве молам, изволте, примете го во некој, нешто. Но сакаш вика полиција да ти викнам. И јас се повлече, али сепак за неа како ете. Значи, така, добро, убаво е, да, убаво е да има такви луѓе, дефинитивно, кои што едноставно не примаат од страна, па макар и да е тоа и една вика, тоа ми е работа, вика, на мене, вика, јас викам према секој пациент, вика, треба да бидам така, тоа, вика, за мене, вика, ако сакаш и злато ми, дај, вика, јас не смела, вика, да го примам, вика, тоа, јас имам плата, вика, за тоа. Така си е. Еми така. Тоа е, зборуваме за некои поранешни времења или за нешто скоро? А сега година и пол. А, па добро. Добро. Супер. Поздрав до докторката, веројатно и ке се... Син ми стварно критично беше, а она, они, значи, толку се запанаа, толку тоа, ама по се изгледа, таа докторка е преносите пациенти, така, има се уште луѓе. Да. Значи, верувам дека, дека ке се пронајде и докторката во овој муабет. Зашто не го прима, нели толку, че не е битно што е. Да, да, да. Ви благодарам што се јавивте. Верувам дека и докторката ќе се пронајде во овој разговор. Има многу чесни и добри луѓе на оваа планета Земја, така да се надеваме дека и Македонија може да биде една таква држава. Зошто така, да не? Не, нормално. Има, да, продолжуваме во натаму. Има паметни и квалитетни луѓе докои не допира митото и корупцијата. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете. На Балканот и околу пошироко на тие земји, да не ги набрајам, Бугарија, Албанија, Косово, до Турција таму. Тоа е стара болка, митото, давање и примање. Mm-hmm. Јас да ве прашам вас, Гоце се викате, така? Да. Да. Еве, вие, како пример ве зијам, работите, меѓутоа платата не ви стига. Те се задолжили на едно место, те земале кредит на друго место, а работите на работа каде што може, јас како клиент, да ви понудам мито, за да ми завршите работа, да не набрајам на што. Нема да ми дозволат, нема да ми дозволат кредит да земам. Не, не, не ме разбирате. Еве, те земале кредит, ово, она, се заглавиле и... Не можете да се одглавите. Mm-hmm. Без разлика дали сопругата работи или не работи. Mm-hmm. И сега вие сте поштен.
доваѓам јас, ви нудам мито, не мора да биде тоа голема пара. Ама, за таа работа, ќе ви понудам. Една ќе одбиете, друг пат ќе одбиете, трет пат ќе примите. И гледате дека таа пара ќе ви заврши некоја работа. И па ќе речеш ова, убаво било ми, па утре ќе земете, зазутре ќе земете. Затоа викам ја, земете пример, кога Катица Јанева на таа плата 4-5 евра взимала рекет, да не кажа мито, а вие што сте и ја за незе... Ситна боранија. Да туку друго ми беше моабетот. Јас верувам, да кажа... слушате? Јас верувам дека нема... се уште постојат луѓе кои судат и мерат со собствената индивидуална свест, со својот начин на функционирање, со својот морал, би рекол, со одредени етички вредности, се со цел, ако барем на крајот на криштата, кога ќе легне човек да спие мирно и спокојно, бидејќи тоа не може да се земе или пак не може да се добие со ниту едни средства, а особено ако се вклучи во одредени коруптивни процеси, ексик нека е. Тука сте? Така е. Одете... Одете вие на Германесон, што е цариник, или на полицајец, понудете му мито. Веднаш ќе ве затвори. А зашто ќе кажете? Големи плати. Задоволен со примањата. Корупцијата и митото се карактеристични во сиромашни земји. Во земји на традиција, во сиромаштија, каде што владее. Тоа е. Добро, поздрав, секој добро, убав ден. Си го кажавте вашето мислење. Добар муабет си направивме. Зоран пак вели, погрешно ви е прашањето. Треба да гласи, има ли некој на кого не му побарале мито или не сте платиле мито? На тој начин и вие ќе заштедите време. Добро, ние не сакаме да бидеме груби, сакаме да сепак тоа звучи малку пофино. Ако имаме гледач на линија, ќе го вклучиме. Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Дали се слушаме? Да, имаме гледач, ќе го почекаме малку. 3076677 е телефонскиот број на кој што можете да ни се јавите. Мајмунче, црвена линија можете да не најдете на нашиот Twitter профил и се разбира на Facebook страницата како црвена линија со кирилична и со латинична подршка. Одиме понатаму. Добар ден. Добар ден, голубчиња мои, ангелчиња. Добар ден, Леле, колку прекрасни зборови, ви благодариме многу. Златни сте ми, ама златни, вака, ја да ви кажам. Имаше на телевизија, не е важно на која телевизија, еден адвокат и вика, без пари ќе правам тоа, она. А ја имав некои работи и викам, сега ќе се јавам, земав телефоно од тука. И се јавувам. Вика, 20.000 треба и малку се тоа. Значи, сепак не било за без пари, тоа сакате да кажете. И се јавам покасно, малку да размислам. И се направив на чукната малку. И после се јавувам, па се јавува негова колешка. И ми вика, ако ти некој нешто рече, оти живеам во перални и слушална. Викни, ама пред некого да викнеш, можеш слободно да викнеш. И ништо. Ја се пак јавувам, а он тука беше. И он вика, исклучи ги телефона. А, братче, ти ми бараш 20.000, ама малку се уште 20. Па толку не чини тоа што ја ќе го земам. И затоа луѓето се, таман не да се лако ми. Многу само да лако ми, така е, за жал. Толку благодарам и извинете ако сгрешили. Не сте сгрешили ништо, вие само си ги окажувате вашето мислење, ви благодариме. Според гласот веќе можам да препознавам дека е наша редовна гледачка и ви благодариме за секојдневното јавување и секојдневната подршка. Продолжуваме понатаму, повторно имаме гледачна линија. Гуца? Имаме, да, е, само пред да го вклучиме, Катица Јанева нема да дава исказ пред Вилма Рускоцка, екс специјалната обвинителка Јанева одлучи да се брани со молчење, нема повторпа да се сретне со обвинителката за организиран криминал Рускоцка, пред која имаше шанса да ја даде својата одбрана, овој пат како осомничена. Добар ден. Добар ден. То, да, тонот на телевизорот само да го намалите. Преку слушалка ќе ве замолам. Дали се слушаме?
Се слушаме, да. Супер, преку слушалка. Семам од Скопје. Добро. И ви честитам прво што се воведе оваа емисија. Благодарим. Благодарим. Што се воведе оваа емисија, бидејќи телевизија Телма до сега немаше, или па е укинала, не знам како беше. Би ме замолил ваша екипа, бидејќи е поврзано со оваа тема, да пројде од булевар Партизанска спрема булеварот на Александар, на овој хотелов Александар Палас, тој булевар. И видите од десна страна дрвореди исушени што се садени оваа година, за кои се дадени огромни пари, и да продолжите по паркот, во паркот кај што се врти кај Александар Палас, да видите каква еколошка катастрофа е настанат во град Скопје. Паркот е тотално уништен. Млади дрва посадени, исушени, цели дрвореди исушени. Тоа е просто несватливо како може градоначалникот да дозволи ваква еколошка катастрофа во сред град. Колку што знаеме, има околу 500 вработени. Само да им даеше по едно црево дневно за полива, бидејќи барем половина од нив се технолошки вишок, и да се тоа озелени како што треба, бидејќи паркот е душата на градот. Да, така е, да. Како, а за темата се... која имаме поставено, имате ли нешто да ни кажете? Бе, мало не ме слушам. За темата која ни е поставена. А темата е, темата е секоја година се садат дрва, се зима провизија. Не, за темата ние што ја имаме поставено. Се зима провизија и од тоа некој има чар. Аха, за секоја година се сади, за секоја година се сади и секоја година огромни милиони се фрлат за джабе, бидејќи не ми е јасно мене како може да се дозволи таква еколошка катастрофа. Да, само такви... да пратите една екипа да сними, жалозно е, да се видат дрва такви... изсушени, да. Млади дрва, годинава садени, зафатени и сушени. Да, ве разбравме. Добро, благодарам. Такви чаршиски муафети имаше со бекатонките едно време. Една година ќе наместат бекатонки, после другата година ги вада, па се става асфалт, па после се... вади асфалтот, па се стават бекатонки и така. Е, так, една ке се играме година играчки. Во година и се прават сделките. Одиме понатаму со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелата. Јас сум на програма, така? Да, вие сте. Е, видите, вака, сега. Ова, велите, дали ми побарале или пак ми понудиле. Така, тоа исто, мито, а? Да. Е, видите, вака. Ова е многу одамна, негде 81 година. Иди еден менаджер, али не менаджер, трговски патник, знаеш, еден клуб го купил, тој го продаде и на сите играчи што требаше да ни исплати, изеде парите, по 3-4 марки, не знам колку таму. Добро. И сега, по едно 6 месеци, ја се враќам од војска и ми иди дома, бе по една која екипа, кај што го продаде клубо, ама во меѓувреме тој, и тој го продаде и ојде во Охли. И игра соседно дерби и миди вечерта дома, јас игра в Рогоцинархал, и ми нуди 3000 марки да ја изгубим утакмицата. Океј, а јас бе по, овде во Битло, од Битло Асум, во организацијата што го имаше клубо. Добра. Кукам бака, рече, не ти исплатено, не ми кажва, требаше тие и океј. И ми ги даје тие парите, а ги пати луѓе околу мене, од татко ми Бог да го прасте, угледни луѓе се. Добра. Океј, да. Ако и може само пократко, побрзо, господине, да слушам. И на брзина... Бидејќи немаме време за цел надпревар, цел такмица. Молим, не надпреваро. Да. Јас ги победи, готово. Не будам. Него, во меѓу време, му викам на овие што бе вака и вака вика, бе како така, тој кој ваш човек, кој ми борчи пари. Мислам, не ми борчи, ми ги зел. И после то, човекот организира, рекетира и една ден зедов еден центрафорог, зедов ми од воќе. И уште тие трите ми ги даде. Тоа е корупција или што е, извинете. А ми ги земовте парите? Така. Јас ги зедов тие 3000 што ми рече, дојде дома. Требаше да изгубиме. Океј, дај ги парите. Не разбирате? Вие ги земавте парите. Вие си ги земавте парите. От тој менаджер, от тој истиот што ми ги седе пред тоа, пред одам војска, што го
купи клубо. Ви благодариме што се јавивте, да. Секој може да процени што значи корупција, што значи мито, што значи примање на пари и зошто се зимаат тие пари, како и зошто се даваат вашите пари на одредена институција или личности и така натаму. Одиме со вториот блок на реклами, па се враќаме назад во студиото. На линија, твитни, вклучи се, јави се. Тоа се оние три клучни зборови кои што се многу битни за нашата емисија. Денеска зборуваме на тема, еве како што гледате, дали и како може да се искорени корупцијата. И колку вие може би сте били лично сведоци на мито, дали вие сте дали мито или пак може би сте примиле мито од некого. На Facebook профилот имаме и понатаму коментари. Еве само да го најдам последниот. Коле вели, треба да се донеси закон за мито. Кој, каква професија, колку смее да земи, противредност или кеш? Ете, тоа е некако на шала, на смеја, искоментирано, но се разбира дека сите ние, повторно ќе кажам, сме биле некако дел од тоа што значи мито, што значи корупција и како едноставно можеме да ја препознаеме, а се надевам дека можеме и да ја искорениме. Доколку имаме гледач на линија, ќе го вклучиме на 3076677. На Вин Чун, дали го виде коментарот? Го слушнав, да можеш да го прочиташ пак. Да, вели вака, може да се воведе закон ко во Емиратите. Со која рака крадеш, сечи раката. Тој филм без мито и корупција не го гледам. Да. Сега дали е до толку ригорозно во Обединените Арапски Емирати, не сум баш сигурен, ама веројатно има многу построги закони и многу посериозни во делот на крадењето и во делот на корупцијата. Имаме гледача. Имаме гледача на линија. Ајде, ќе го превземам јас. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Да. Ајде, ако може прво телевизорот да го исклучите, за да можеме да се слушнаме преку слушалка. Мисли... Затоа што го чекате говорот на телевизорот и до себе. Мислите да го намалам. Да... Или да го намалите, или да го исклучите, ваше. Повелете. Вака. Јас сметам дека нашиот народ е целиот подмитлив. Добро. И... не само подмитлив, него и примачи. А тоа што го прават, да ги сметат тие што успеат да дадат на некој, дека се снашол во животот. Тој што земал, го сметат многу курнас, многу снаодлив во животот. Mm-hmm. Се пробил и тоа... Со тоа што собира пари. На некој начин. Добро. А од кога му дојде тешкотија, тогај се јавува, тој ми бараше мито. Не му барал никој. Mm-hmm. Погледнете, јас бев во болница на операција. Пред да отидам кај лекарот, правам муабет, ќе ме примаш, ќе ме примам, тој ваму на, слушајте, немој случајно да ми прозборите за пари да взимате. Јас доваѓам кај човек кој работи со нож. Ке легнам да ме оперирате. Немој случајно за пари да ми продумат. Ама чекај човече, што збориш ти? Тоа што зборам. Значи, после вие со предупредување сте отишле, добро. После операцијата ја гледам ситуацијата во солата во која што бев со 10 можда души таму и тоа. Доваѓат луѓе кои не им ни бара никој. Он го траже лекаро по канцеларији, по ово, по оно, да му даде, mm-hmm. пошто пото, ќе го гледал по-добро неговиот болесник. Па тоа е народот за жал, никога. За жал народот, да, народот си го прави тоа. Меѓутоа, нели ке кажаме, постои човек и човек, верувам дека и постојат и чесни и добри луѓе кои што не би примиле ниту мито, ниту пак некакви пари или било каква форма на подмитување. Ви благодарам што се јавивте. Најчесто, за жал, тоа е приметливо во болниците, во медицинските установи, бидејќи, еве, таму има многу клиенти, има многу пациенти,
моменти кои што едноставно секојдневно се сведоци на некои вакви случувања. Секаде е присутно и на шалтер, и на гранични премини, и во одредени институции, некаде каде што луѓето едноставно најчесто еве можеби циркулираат. Се има потреба од нив, тоа така се вели. Се има потреба, се разбира да се бара дополнителна услуга, да се заврши одредено дејствие. Добар ден. Добар ден, кој ни се јавува? Добар ден. Повелете. Добар ден. Зедач од Скопје се јавуваме. Добро. Ова, го подмити вашиот колега да ми даде линија ради темава, да можам да се јавам. Супер. Ова е шала, масе, да не ме пари. Ако па нормално, така и треба. Добро. Да. Намалете го тонот само добро на телевизора. Видите, добро е шлима, митачи. Барем ќе завршиме работа, ама треба у прав момент да исколистиш митото на кого да дадеш и како да, да завршиш работа. Иначе, ништо, ево, ја еден пример ќе ви дадам од 49-та експроприран имот. Поднесов барање за враќање и таму ме одбива. Наводно, земале моите дедовци, прадедовци пари, ја имам документ дека не е земено. Ме одбива без право на жалба. Е, сега, да дадев мито, ќе си завршев работа, ќе си земев и пари. Ама ја не дадов. А ви побара? Ништо, немам право ни да се жалам сега. Значи, во некој момент е добро што има митаджи. Да, ви не веслушно што кажате. Дали ви побараа мито? Велите да не, не, не да дадев ќе завршев работа. Документите не се видел со никој, ама треба сам да понудиш да го најдеш тој таму што ги води и предметите, управен суд, па си има таму канали како и да се работи адвокати едно друго, си има скали, па да доеш до главниот. До главниот митаджија. Ама не, митаджија. Не, не сме знаели како да тие работи. Ништо не завршив работа. Значи треба да го искористиш митово. Сега не сег дека за било што, ама за некој работи и добро е што имам и тази, го поддржувам тоа. Благодарам и пријател. А, браво. И види ова новитет. Ова, ова како за финиш, за крај на денешната емисија беше интересно, морам да признам. Види мајгада. Го поддржува човекот митото, зашто да не? Добро. Подршка, да. Добро, меѓутоа 99% од сите вие што се јавивте, сватевме, нели, односно дојдовме до едно соломонско решение дека мито не треба да има, дека корупција не треба да има, дека навистина сите оние професии, институции, луѓе треба да си го работат тоа за платата која што ја работат, а не за мито. Тоа беше се за денеска, 17 часот и 29 минути. Се надевам дека и денеска, ете, разговаравме на можеби малку пошкакливи теми, но како и секогаш затоа сме црвена линија, нели да бидеме на работ на нашето општество и на сите оние теми кои што можеби не засегаат. Се разбира, со сето она што е предизвик во општественото живење во контекст за подобрување на целокупните услови за функционирање кај нас. Тука сме црвена линија секојдневно од 16 часот и 15 минути до 17:30. Благодариме и за денеска што бевте со нас. Имајте убав поздрав, убав ден.